Стоматолошката ординација доктор Катарина Бошковска е приватна здравствена установа со долгогодишно успешно работење како во општата стоматологија, така и во естетско-реконструктивната стоматологија. Ординацијата располага со врвна стоматолошка опрема од најреномирани светски производители со технички можности кои ги задоволуваат највисоките стандарди за работење. Материјалите за работа внимателно се одбираат и за реставрација на забите се користат исклучиво материјали со висок квалитет. Во ординацијата ќе ве пречека тимот од доктор Катарина Бошковска и доктор Билјана Ризевска-Гиевска, кои ќе ви го покажат концептот како да стигнете до совршена насмевка која ви прилега вам како индивидуи. Добар ден, јас сум доктор Катарина Бошковска. Во нашата ординација вие представуваме нашата најнова метода во областа на стоматологијата, а тоа е естетски ламинати. Ова е нашиот пациент, кој што е наш верен пациент, пациент каде што имаше предиспозиции да се постават овие ламинати. Ламинатите во стоматологијата може да бидат фабрички и ламинати кои што ги изработуваат забните техничари. Со оваа метода на ламинати, кои што сакаме ние да ви се представиме, се производи кои што ја имаат истата функција како ламинатите кои што се изработуваат во забната техника. Кај пациентката наша сакавме да го доловиме и добиеме оној осмех кој што се вика и холивудски смајл. Причината која што беше поставувањето на овие ламинати беше тоа што нашата пациентка имаше обојување на горната фронтална област. Забите беа со различни пломбирања, со различна боја на пломба. Потоа пациентот имаше диастеми и треми. Техниката на апликација на овие ламинати е многу едноставна и безболна. Самите пациенти веруваат во тоа што ние им го нудиме. Бојата со нашата пациентка заедно ја одбравме да нема разлика помеѓу горните и долните заби. Апликацијата е многу едноставна, безболна, секогаш пациентите веруваат во тоа што ние им го кажуваме и ние аплицираме во устата. Пациентот ја одбравме бојата и апликацијата ја направивме во период од 2 часа, значи пациентот треба да биде во нашата ординација 2 часа, да го одвои тоа време, но секогаш ќе си оди со најубавата насмевка. Апликацијата беше без стружење или без оштетување на постојаните заби, каде што ќе се аплицираат самите ламинати. Значи, лепењето е директно, без стружење на забите, безболно, само периодот од 2 часа кои што треба да бидат кај нас. Во последниве години особено се популарни хиалуронските филери за корекција на усните. Како изгледа целата постапка, ќе слушнеме од доктор Билјана Ризевска-Гиевска. Денеска ќе говориме за естетска ремоделација. Естетска ремоделација, за да биде комплетна, треба да ги запазиме трите сегменти најважни. Тоа се, значи, треба да имаме, отворете малку уста, треба да имаме здраво непце, здрав парадонциум, значи примарно е одлична орална хигиена, потоа втор сегмент се забите, значи треба да имаме санирано забало. Во овој случај, кај денешниот пациент, користевме естетски ламинати за која колешката збореше во предходниот прилог. Денеска, значи, ќе се концентрираме на самото лице како физиономија. Ние го делиме на горна, средна и долна третина. Нашиот домен, значи, е во оваа долна третина. Кога ние ќе завршиме комплетно со естетска реконструкција на забите, одиме во крајниот домен, тоа е третиот домен, естетска ремоделација. Во овој случај правиме естетска ремоделација на корекција на асиметрија на устата. Значи, малку го креваме аголот на устната. Гледаме пациентот како ни говори. Ајде, говорете. Ете така. И гледаме во кој дел ние треба да направиме таа корекција за да ја корегираме асиметријата. Исто кај овој пациент корегиравме и гами смајл, значи кога се гледа непцето кое ќе се насмееме. Тоа е во превод гами смајл. Сега ќе ја подготвиме, значи, пациентката и за сите пациенти да бидат упатени, користиме хиалуронски филери. Хиалуронските филери што ги користиме се премиум филери на Теосиал, тоа е швајцарски бренд на филери.
и денеска, бидејќи пациентката сака дискретна корекција на устната, значи ќе направиме дискретно пополнување на устните, со тоа ќе го корегираме аголот на устната, односно целата симетрија ќе ја корегираме на денешната пациентка. За сите пациенти кои што се прашуваат каква е таа процедура на хиалуронски филери, самата апликација, методот, мора да ги упатиме. Значи, таа процедура во светот се нарекува третман или апликација на филери за време на кафе пауза, бидејќи вие може да излезете од работното место додека сте на пауза и да направите таа интервенција која што трае неполни 15 минути и од тука да си одите задоволни да си продолжите со сите понатамо дневни активности. Пациентот има максимален комфор како што гледате, значи максимална комфор има во ординацијата, немаме обшта анестезија, имаме локален анестетик користиме, во самата ампула имаме анестетик и самата процедура трае неполни 15 минути, имаме веднаш видливи ефекти. Да, ние бевме убаво пречекани во ординацијата кај доктор Бибика и доктор Катарина. Верувам дека и вам ви е пријатно денеска овде кај нас во студиото. Ете и конкретно видовме како и што изгледа и можна беше интересно она што го рековте. Одиме на кафе пауза, можеме да направиме фина корекција на устните и повторно да излеземе и да се вратиме со една убава насмевка и со убаво пополнети усни, онака како што е потребно и како што треба. Да, да, токму така. Кај нас многу пациенти доаѓаа пред новогодишните празници кога беа прославите, ќе направат таа интервенција и си одеа на прослава со нова насмевка. Така да. И ја само од режијата ќе повикам да ни ја пуштат и фотографијата. Овде видовме нели на самата процедура на правење како беше пред тоа, како е по апликацијата на хиалуронските филери. Ете, ова е она што едно природно се постигна. Да. Ниту пренагласено, туку едноставно следење на таа некоја линија која што барала минимална мала корекција. Да. И пеете, во профилот се гледа дека ние ја пратиме линија медијана, значи таа е на средината, помеѓу двата инцизиви. Значи, ние таа линија ја пратиме за да имаме идеално пополнување, колку смееме ние да пополниме. Аха, така, да истакнеме устата. Таа ни е исто многу важен фактор по пополнувањето. Така, да. Каде може да ве најдат, доктор Билјана, сите кои што се заинтересирани, сакаат нешто да направат, да, без разлика дали одржување на, односно, на здравието на забите, така, или некоја естетска корекција? Ние секогаш сме отворени за нашите пациенти, имаме бесплатни консултации, прегледи, секогаш имаме изненадување за нив. Ние се наоѓаме во центарот на градот, спроти Соборен храм на улица Максим Горки број 8. Ординацијата се вика доктор Катарина Бошковска. Ние сме две докторки, тимот две докторки, доктор Катарина Бошковска и доктор Билјана Ризанска, кои што секогаш се стремиме да бидеме во чекор со новите техники и трендови и да користиме високо сертифицирани и докажани материјали на пазарот. И секогаш пациентот да биде кај нас пречекан и со самодоверба и да се работи на превентива и 100% орално здравје. Тоа е нашето мото за нашите пациенти. Може да закажат консултација на нашите броеви. Дали во режија ќе го кажете? Така, може и да го спомнеме, бидејќи веќе сме и при крајот на емисијата, но јас мислам дека и ова се доволни информации за да можат доволно се и на социјалните мрежи. Значи ние сме многу активни на Инстаграм, на Фейсбук, може да не најдат, каде што овие слики се воедно како живи слики, јас мислам. Да. Толку го доловуваат моментот што стварно може да докажат и прикажат каков е ефектот. Дека на вистина и така. И сега да им прикажавме целата процедура како е, така да мислам дека нема простор да се задилема. Веќе станува појасно и на оние кои што може би досега имали некакви дилеми. Се надеваме дека им помогнавме во изборот. Ви благодарам што ни гостувавте денес. Ви благодарам и на вас. Така.